Прв наследник на убиениот Архелај бил Орест, неговиот син од бракот со Клеопатра. Момикот кога требало да ја преземе власта, Орест се уште бил малолетен, па требало да му се определи законски старател. Таа улога му била доверена на неговиот постар роднина Аероп II. Но Аероп имал други планови. Наместо да управува со кралството, се дур младиот Орест не стане полнолетен. Тој си ја присвоил кралската власт само 3 години откако бил назначен за старател. Историографот Диодор раскажува дека Аероп му пресудил на Орест. Токму тоа се чини било последното нешто што го стори. Истата година Аероп се разболел и умрел. Внатрешната стабилност во кралството повторно била разнишана. Престолот сега го презел неговиот син Павсанија. Во нашите извори нема навестување дека имало тешкоти и при наследувањето на власта. Па сепак, не минало многу време, а се јавиле уште 2 претенденти на престолот, што е поважно и 2 од кралската куќа на Аргеадите. Првиот од овие претенденти бил Аминта. Тој бил син на Аридаи, а внук на Аминта, братот на Пердика II. Значи, овој Аминта бил правнук на Александар I, живописниот херој на историографот Херодот. Вториот претендент исто така се викал Аминта, а најверојатно бил син на кралот Архелај. За да се разликува од постариот истоименик, синот на Аридај, овој Аминта бил наречен Малиот. Според се, Аминта Малиот прв се судрил со Павсанија и му го оспорил правото на престол. Можно е дека известно време владееле паралелно. По една година напорно владеење, и Павсанија и Аминта II Малиот ги снемува од историската сцена. Диодор раскажува дека Павсанија бил убиен од Аминта Постариот, синот на Аридај. Од друга страна, филозофот Аристотел запишал дека Аминта Малиот бил убиен од елименскиот Басилеј Дерда, и тоа поради лични мотиви кои немале никаква врска со престолот и неговото наследување. По убиствата на Павсанија и Аминта Малиот, односите во семејството Аргеади биле расчистени. Семејното стебло на Пердика II изгаснало, а за крал на Македонија бил прогласен постариот Аминта, синот на Аридај. Овој крал, во науката наречен Аминта III, бил татко на уште 3 подоцнежни македонски кралеви. Повага, за начин на извршување на атентати, мислам дека 2 најдобри примера се за Александар II и за Филип II. Значи, Александар II е, значи, нели, жртва на политички атентат за време на празник, додека си играл еден танц Телесија, тоа е воен танц кој што си игра со меч. Он е убиен тогаш и се предпоставува дека убиците со преку овој танц го имаат скриено нивниот злостор, значи за нивното убиство. Исто така може да се спомни за Филип II, нели, кога влегува на театарот за време на свадбата на неговата ќерка Клеопатри и Александар од Епир. Он влегува без неговите телесни чувари и е убиен од Павсанија, значи со нож обично се извршува тие работи. Во 393 година од старата ера, кога Аминта III ја презел власта, соседите на Македонија се уште биле премногу слаби за да ѝ се заканат. Но затоа пак, неколкугодишната независност и борби за власт ја ослабеле внатрешната стабилност на Македонија.
новиот крал требало да ги преземе првите чекори токму на тој план. Со цел повторно да се зацрсти кралството, Аминта се послужил со истите средства кои аргеадите ги користеле и дотогаш. Преговори со локалните владетели, сојузи за признавање на врховната власт на кралот, како исклучување династички бракови. Например, во времето на Архелај биле решени односите со Елимеја преку брак на елимејскиот Басилеј Дерда со керката на Архелај. Сега пак Аминта ја зел за жена Евридика, керката на бунтовниот Сира. Со тоа успеал да приврзе и да придобие дел од областите во Горна Македонија, кои дотога жестоко и се опирале на централната власт во Пела. На тој начин, непосредно откако ја презел кралската власт, Аминта III успеал значително да го намали отпорот кон власта на аргеадите и со тоа да обезбеди поволни услови за понатамошен развој на кралството. Токму во ова време, на западните граници на Македонија повторно зајакнале старите непријатели – илирите. Според се, илирите во ова време се уште немале единствена држава. Тие биле организирани во племенски сојуз, собран околу еден предводник, енергичниот Бардилис. Македонското кралство вкрстувало оружје со илирите многу време пред Аминта. Овие западни соседи често навлегувале во Горна Македонија. Најпознати се битките од времето на Пердика II и неговите авантури со спартанецот Брасида. Сепак Диодор пишува дека овој пат заканата за кралството била многу посериозна. Илирите се втурнале во пљачкање и освојување. Во еден миг, Аминта бил принуден да замине од престолнината и да се засолни кај неговите пријатели во Тесалија, а власта во Македонија ја презел некој си Аргај. Не знаеме кога точно Аргај ја узурпирал власта, ниту пак се знае дали дејствувал во договор со илирите. По само 3 месеци, Аминта ја скористил помошта на тесалците и се вратил во своето кралство. Зборите не кажуваат ништо за тоа каков бил крајот на Аргај. Откако ја завршиле оваа авантура, илирите известно време се држале настрана од Македонија, можеби зашто Аминта им платил данок. Се до смртта на Аминта во 369 од старата ера, не е забележан ниту еден друг илирски напад, нема ниту записи за други претенденти на македонскиот престол. Кралот не можел да назначи престолонаследник, току можел да ја покаже само својата наклоност кон одреден син. Таа наклонетост македонските првенци ја презентирале пред македонското собрание, односно сите во военоспособни мажи во Македонија. Кралот бил избриран од тоа собрание. За да се стане крал исто така, морало да престолонаследникот потенцијален морал да биде психички и физички здрав, воспротивно се сметало дека не може да ја води државата, да управува со неа. Зошто тесалците му помогнале на Аминта III? Династијата Аргеади уште од најрано време одржувала блиски врски со тесалските аристократи. Во 400-та година од старата ера, на повик на куќата на Алевадите од тесалската Лариса, кралот Архелај повел војска против тиранинот Ликофрон од Фера. Откако ги завршил воените дејствија со успех, Архелај го ставил под македонски протекторат најголемиот дел од северна Тесалија. Сепак, кон крајот на неговото владење,
Аминта сватил дека е време да почне да води прагматична политика. Па во една прилика го погазил традиционалното пријателство со Лариса. Во тоа време, Јасон, тиранинот на Тесалската фера, станал мошне мокен и влијателен. Тој намислил не само да ја освои цела Тесалија, туку и да го приграби предводништвото во цврстиот Тесалски сојуз. За да го постигне тоа, Јасон го прогласил за незаконско олигархиското уредување во Тесалија, со што ја укинал власта на сите аристократски семејства. Наместо да им помогне на алевадите и да му застане на пат на гордиот Јасон, Аминта се решил за поинаков потек. Тој сватил дека тиранинот од Фера станал способен и мощне влијателен сосед и затоа склучил политички договор со него. Во блиското соседство на Македонија постоел и сојузот на хелените од Халкидик, основан во мугрите на Пелопонеската војна. И тоа токму по наговор и со помош на Пердика II. Односите на Македонија со Халкидичкиот сојуз се развивале по сосем поинаква линија. Откако стивнале непријателствата меѓу Атина и Спарта, и Халкидик бил оставен на мир и не можел да действува самостојно. Целата до тогашна политика на сојузот била условена од потфатите на Спарта и на Атина. По завршувањето на војната, таа веќе не важела, па Халкидик и Македонија се нашле исправени пред нови цели. Аминта III требало да воспостави добрососедски односи засновани врз обостраната полза. Ова му требало за да ја заштити и потикне економијата на кралството, но и затоа што сакал да ја смири и обезбеди југоисточната граница на Македонија. Меѓусебните односи на Македонија и Халкидик останале забележени на еден договор најден во градот Олинт. Договор со Аминта Еридајов. Аминта Еридајов и жителите на Халкидик се договорија да бидат сојузници против сите други 50 години. Ако некој тргне да војува против земјата на Аминта или против Халкидик, жителите на Халкидик да му помогнат на Аминта, а Аминта ним. Се дозволува извоз на катран, дрвна граѓа и други градежни материјали за бродоградба, освен дрво оделка. Се дозволува извоз на сите други стоки. Аминта и жителите на Халкидик не смеат самостојно да склучуваат мир со амфиполците, ботијајците, акантијаните и мендајците. Ним ке им се понуди заеднички мир, само ако двете страни се согласат на тоа. Но договорот што требало да трае половина век, набргу бил раскинат. Изненаден од нападот на Илирите, Халкидик воопшто не му помогнал на Аминта, туку чекал да види во која насока ќе се разврзат настаните. Аминта се вратил од Тесалија и повторно заседнал на престолот во Пела, но сојузот веќе ги освоил пограничните македонски области и не сакал да ги врати. Аминта побарал да му се вратат неговите територии. Халкидик одговорил со многу пати користената парола, слобода за градовите и прогласил почеток на непријателствата. Разбирливо, договорот веќе не важел, Македонија и Халкидик веќе биле во војна. Ме слушаш? Те слушам. Во прво време, војската на Халкидичкиот сојуз покажала извонредна сила и способност. Хелените успеале да продрат длабоко во Македонија, дури и да влезат во Пела. Аминта сватил дека е премногу слаб за да излезе на крај со Халкидик. Дошол час хоплитите на Спарта, најголемата копнена хеленска сила, повторно да се појават на северното крајбрежје. Овој пат со целосно одобрување од македонскиот крал. Значи Аминта поварал помош од Спарта, тогашниот предводник во светот на хелените. Пролетта, 382 година од старата ера. 2000 спартанска војска се упатила кон север. На нејзиното чело одел кралот Евдамида. По неколку првични успеси, по кои бил освоен и градот Потидаја, војната почнала да се одолговлечува. Спартанците ги пречекал огорчен отпор од местното население. Историографот Ксенофонт запишал: «Од Аминта се бара да најми платеници и да ги подплати локалните владетели во Горна Македонија, за да ги придобие како сојузници». Следната пролет стасале засилувањата од Спарта на чело со кралот Агесиполит,
Но, дури и со овие сили, и со помошта на конјаничките одреди на Аминта Трети и на Дерда од Елимеја, спартанците го обсадувале Олинт уште цели две години. Во 379 година од старата ера, градот најпосле се предал заради глад, а Халкидичкиот сојуз бил распуштен. Освојувањето на Олинт представувало голем успех за Спарта, но цената за оваа победа била преголема. Во бојната врева паднале и спартанскиот крал и неговиот брат. Потфатот на Спарта предизвикал големо незадоволство кај другите хелени, зашто гледано од страна, излегувало дека Спарта не води сметка за интересите на сите хелени, туку ги напаѓа и со тоа им помага на интересите на македонецот Аминта. Па, значи, немаме зачувано правилник или законник како се извршувало тоа, но може да се даде, рецимо, два примера, отприлика што ка доловат како се однесувало. Значи, може да се каже да судењето на Филота, значи, он е осуден на смртна казна со каменување до смрт. И секој сите значи што правеле заговори против кралот, се осудувани на смрт. Исто така може и да се каже за судењето на Агони под Митилена, кое што под заклетва значи тајно се гласало дали ќе му се донесе смртна казна. И од кога значи доколку се донесе смртна казна, откако значи Агонип ќе предложи контрапредлог за казна, се носи второ гласање, кое што исто тајно, на кое што се одредува како ќе се изврши таа смртна казна. Во секој случај, значи, се предпоставува дека смртните казни били исто како и во другите држави. Значи, или со меч, или со копје, или најчесто каменување до смрт. Сојузот меѓу Македонија и Спарта предизвикал зла крв и тешко дека можел да се одржи. Спарта немала волја да остане подолго време во Северниот Егеј, зашто војната со Олинт ја ослабела незината економија. Аминта извлекол корист од скорешните настани и си ги вратил своите територии. Но и тој не ги сакал спартанците во неговото соседство, зашто се плашел дека сега токму тие ќе ја преземат улогата на Халкидичкиот сојуз. Така се раздвоиле патиштата на Аминта и спартанците. Но дури и откако се расчистила состојбата во неговото соседство, Аминта будно ги следил случувањата во Хелада. Само две години по падот на Олинт, на хеленската политичка сцена повторно заживел поморскиот сојуз на Атинјаните. Ова групирање ја продолжувало традицијата на стариот Атински поморски сојуз, распуштен по завршувањето на Пелопонеската војна. Иако со помал обем, новиот поморски сојуз опфатил и повеќе хеленски полиси од Северното крајбрежје. Добро, следиш? Следам. Во часот на смртта на Аминта Трети, Македонското кралство било стабилно и силно. Но за ова не биле заслужни само макотрпните напори на кралот, туку и политичката стабилност во Егеот. Неприликите на хеленските полиси станувале се посериозни. Се продлабочувала економската криза во која западнале хеленските градови, а сето тоа и одело на рака на Македонија. Па сепак, кусо време по смртта на кралот, се јавиле и првите обиди за повторно мешање од надвор. Повторно ги среќаваме традиционалните проблеми во македонската кралска куќа – борбите за престолот. Престолот во Пела го наследил Александар II, најстариот од трите сина што Аминта ги имал со Евридика, керката на Сира. Тој бргу се почувствувал доволно силен и способен да води агресивна надворешна политика. Најправин ја искористил долгогодишната неслога во Тесалија. Откако повторно застанал на страна на алевадите од Лариса, а против тиранинот од Фера,
Македонскиот крал повел војска кон Северна Хелада. По неколку значителни успеси, тој успеал да воспостави контрола над градовите Лариса и Кранон, каде што разместил македонски воени посади. Но наместо да го продолжи успешниот потфат во Тесалија, Александар II морал да се справува со превирањата во македонската престолнина. Неговите противници во Македонија го искористиле отсуството на кралот, па се побуниле и го прогласиле за крал Птолемај од Алрос. Птолемај бил возрасен и искусен дворјанин, маж на Евронија, сестрата на кралот. Во некои извори се спомнува дека во целата оваа мешаница Птолемај ја имал и поддршката на кралицата мајка Евридика. Римскиот историограф Јустин тврди дека меѓу двајцата се родила љубовна врска. Но текстот на Јустин и онака се смета за сомнителен. Така што тврдењата на римјанинот не можеме да ги сватиме сериозно. Настрана од проблемите со Птолемај од Алрос, раснела температурата и на тесалските боишта. Во исто време, кога алевадите го повикале на помош Александар II, другите тесалци побарале поддршка од Бојотија, новата голема хеленска сила, која токму тогаш го преземала предводништвото во Хелада. Македонските посади во градовите биле притиснати од силните бојотски одреди и не можеле да издржат долго. Македонците морале да ја отстапат Тесалија. Наскоро младиот Александар II станал жртва на политички атентат. Тој бил убиен за време на еден празник, додека се играла македонската воена игра со ножеви, наречена Телесија. За смртта на Александар II има многу различни мислења. Диодор сведочи дека убиецот бил лично Птолемај од Алрос, а македонецот Марсија тврди дека убиството го извршиле луѓе платени од Птолемај, што изгледа поверојатно. Атинскиот беседник Демостен го запишал името на убиецот, некој си Аполофан од Пела, кому му пресудиле на самото место. Јустин пак мисли дека убиството го замислил токму Птолемај во содејство со кралицата мајка Евридика. Но ништо од ова не може да се утврди со сигурност. Сигурно е само тоа дека најголемата полза од убиството извлекол благородникот Птолемај од Алрос. Тој станал старател на Пердика и Филип, двајцата малолетни браќа на убиениот крал. Постоја сознание зашто баш 16-от кракото слонце е символ на македонската кралска куќа и на македонската држава. Инаку 16-от кракото слонце е најчестиот и најкарактеристичниот символ, македонски символ во првата македонска држава. Инаку символот, односно распространетоста на символот се толкува како последица на култот на сонцето, кој бил еден, односно бил најраспространет култ помеѓу античките македонци, но исто така сонцето ја символизирало и, односно го символизирало потеклото на кралската власт на македонската кралска куќа. Во текот на своето кралување, Аминта III ги направил сите своји напори да го стабилизира македонското кралство. Но по сиве овие неволји, кралството повторно било сериозно разнишано. Ова тешко можело да се поправи без помош од надвор. Но во 365 година од старата ера се покажало дека сите пресметки на тугинците се залудни. Судбината на Македонија ја зел во свои раце младиот престолонаследник Пердика, кој наскоро го вратил својот брат Филип од заложништвото во Теба. Не знаеме што се случило со Птолемај од Алрос. Или бил убиен, или пак откако владел како регент, покажал политичка мудрост и доброволно се повлекол кога Пердика станал полнолетен.
Положбата на жената во античка Македонија, значи била, тие биле рамноправни со мажите, во општеството ги имале истата улога ја имале како мажот. Жените имале право да управуваат со имоти, рудници имале право да учествуваат на гозбите. Во 362 од старата ера, македонскиот крал војувал заедно со атинскиот војсководец Тимотеј. Пердика III се борел под бедемите на Амфипол, на Подидаја и пред уште неколку градови на Халкидик. Сепак Пердика никако не сакал македонската војска да стане орудие за спроведување на атинските интереси. Политичките односи непрекинато се менувале. Но слушате? Сите. А само тоа и крајме? Ова ми е домашна, еду што овој дел. Значи, незадоволни од атинската политика, градовите на Халкидик веќе не представувале непосредна опасност за Македонија, далеку на југ, Тебанецот е Памедона се уште ја загрозувал Атина. И така во 362 од старата ера, еден македонски крал повторно ги ставил своите интереси пред било какво склучено сојужништво. Пердика III ги обновил непријателствата со Атина. Македонската војска била катастрофално поразена. Поразот од Илирите на Бардилис бил забележан како најголем пораз во историјата на македонската држава. Со уште 4.000 македонски војници, Пердика III за секогаш останал на бојното поле. И така, за само едно десетлетие, македонците и по трет пат го погребувале својот крал. Во часот кога македонското собрание го прогласило за крал Филип, најмалиот син на Аминта III, Илирите се пробивале низ Горна Македонија, а соседите, под палка на Атина, биле решени за секогаш да му стават крај на македонското прашање. Сепак, настаните не се одвивале како што очекувала Атина. Во тој миг, ништо не укажувало дека наместо жртва, Македонија по само 30 години ќе стане најголемата сила во тогашниот свет. Thank you.